Денес во соработка со Американско докатче во БИТО, Мировен корпус организира едукативна промотивна работилница за наставници по англиски јазик од основните училишта во БИТО. Работилницата е на тема методи и пристапи за образование во наставата по англиски јазик. Поканети се сите наставници по англиски јазик и ја држи работилницата наш волонтер, волонтер на Мировен корпус, кој волонтира во основно училиште во Лакочаре и во Охрид. Сакаме да споделиме искуства кои ги имаат волонтерите со други наставници на овој начин. Меѓутоа, Мировен корпус во моментов има објавено тековен повик за апликации за училишта и организации кои што сакаат да соработуваат со волонтер на Мировен корпус во иднина. Мировен корпус секоја година добива нова група на волонтери. Оваа група годинава ќе пристигнат во септември. И во моментов секоја... Секој училиште кој е заинтересирано за соработка со волонтер може да се пријави, да поднесе апликација.